Повеќе од 1000 деца од основните училишта низ 8 градови низ Македонија ќе бидат опфатени со проектот Изворска изворна креативност во организација на агенцијата Маркетинг Микс. Проектот има за цел да влијае на подигање на свеста кај на младите за редовно консумирање на чиста вода, а едукацијата ќе се врши на интерактивен и креативен начин преку креативни работилници за работа со полимерна глина. Први кој се вклучија во проектот Изворска изворна креативност беа учениците од четврто одделение во основното општинско училиште Ванчо Пркево Штип. Поттикнувањето на креативните и творечките вештини кај учениците е една од основните задачи на образованието. Токму поради тоа, вратите на нашето училиште се широм отворени за вклучување во вакви проекти. Голема благодарност за агенцијата Маркетинг Микс, која што возможи на децата преку ликовна работилница, значи всушност работејќи со полимерна клима, глина децата да изработуваат, да творат и да воедно да учат за значењето на водата за нивниот живот. Проектот предвидува и дополнителна мотивација за сите млади на возраст од 7 до 15 години кои се креативни и го негуваат здравиот начин на живење.